Во текот на изминатото деноноќие, според статистиката на СВР Тетово, нови решенија за изолација од Државниот санитарен и здравствен инспекторат изготвени им се на вкупно 112 лица, од кои 104 во Тетово и осум во Гостивар, додека вкупно биле контролирани 900 лица со вакви решенија. Во изминатото деноноќие исто така изјави за самоизолација потпишале вкупно 21 лице, од кои 13 во Тетово и осум во Гостивар, а биле контролирани 125 лица со потпишани изјави за самоизолација. Во овој период за неносење заштитни маски на 73 лица во Тетово и 25 во Гостивар изготвени им се прекршочни платни налози, согласно член 6 од соодветната владина уредба. Во содејство и координација со Државниот пазарен инспекторат била извршена контрола во еден угостителски објект во Тетово и не биле констатирани прекршувања на протоколите за работа. Инаку, од почетокот на корона кризата биле извршени вкупно 936 вакви контроли во Тетовско-Гостиварскиот регион, информира портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Во изминатите без малку три месеци, од започнувањето на корона кризата, заклучно со вчера, биле спроведени вкупно 936 контроли, од кои 514 на тетовските и 415 на гостиварските простори. Претежно во угостителски, но и во други трговско-услужни објекти. Станува збор за кафулиња, кафеани, пицери и така натаму. При тоа во овие контроли вкупно откриени биле 46 различни видови неправилности, од кои 36 на тетовските и 10 на гостиварските простори. Во полицискиот билтен информација дека вчера при претрес во домот на 26-годишник во Тетовски порој, реализиран со судска наредба, било пронајдено едно стебло марихуана засадено во саксија и остатоци од кокаин, кои се фотодокументирани и подигнати за вештачење. 26-годишникот ќе се соочи со соодветен поднесок. 32-годишен тетовец кој без дозвола управувал патничко возило, откако вчера бил запрен од полициските службеници, ги навредувал и омаловажувал, пошто се преземаат мерки за расчистување и документирање на случајот. Во сообраќајна несреќа помеѓу автомобил и мопед, случена вчера на регионалниот пат Гостивар – Чегране во населбата Питарница, повреден е 79-годишникот Чајле кој управувал со мопедот, пошто бил пренесен во гостиварската болница. Од СВР Тетово информираат и за повреден работник, кој паднал од скала извршувајќи работи на електричната мрежа во Неготино Полошко. 50-годишникот од Скопско бил пренесен во гостиварската болница за укажување лекарска помош.